под површината со доктор Марија. Затоа што симптомите се само врвот. Ние ја откриваме вистината под нив. Добре дојдовте во 6-та епизода од подкастот Под површината со доктор Марија. Денес зборуваме за една тема за која што многумина жени можеби ќе се препознаат во неа, меѓутоа ретко кој зборува јавно за неа, а тоа е високофункционална анксиозност. Однадвор, жена која што изгледа насмејано, организирано, среќно, а внатре мисли што трчаат, мозок што бескрајно работи и буквално енергија која што никако не паѓа. Доктор Марија, спремни ли сме за да зборуваме на оваа тема? Спремни сме, сметам дека е доста интересна тема. Може би не толку запознаета во Македонија би рекла и не се обрнува толку внимание, но сметам дека голем број на жени во Македонија дефинитивно го имаат овој проблем. Затоа е епизода што сакав да ја снимам и затоа е нешто на кое што сакав да обрнам внимание, затоа што самите жени можеби ќе можат да се препознаат во целото ова нешто. Пред да продолжиме официјално со прашањата, сакам само да кажам дека овој подкаст е спонзориран од нашите спонзори vitamini.mk, местото каде што можете да ги најдете најчистените витамини, кои што се клинички докажани, за едноставно да работат со вашето тело, а не против него. Одиме тогаш со првото прашање. Објаснете им на гледачите што значи високофункционална анксиозност. Што е тој термин? Што означува? Реално, она што нашите гледачи го знаат и се запознаети е самата анксиозност. Но високофункционална анксиозност не е еднакво на вообичаена анксиозност. Кога имаме вообичаена анксиозност, што се случува? Вообичаено една жена е, да речеме, растревожена, може има срцебиење, може има, вртоглавици. Ова се главните симптоми, на самата анксиозност. Но, кај високофункционалната анксиозност проблематиката е сосема различна. Што се случува во овој случај? Станува збор за жена која што е реално многу силна, многу навидум изгледа, многу организирана, многу амбициозна, сака да постигне се, но во моментот во кој што, да речеме, работи и завршува со самата работа и си оди дома, да кажеме на некаков начин, таа не се смирува. Низиниот мозок продолжува да работи без прекин, а доколку прави некакви активности, го дури си дава за мислење дека за џабе го губи времето, на некаков начин, дека за тоа време би можела да заврши уште нешто дополнително. Тоа се дел од симптоматиките. Друго, оваа жена, се чувствува дека никој не ја разбира. Постојано чувствува некаков немир. Колку и да е со незините блиски, колку и да е, не станува збор дека таа не ги сака незините блиски или не сака да поминува време со незините блиски. Просто, станува збор, таа не чувствува никаков мир и е постојано вознемирена затоа што смета дека времето што не го користи за работа и за напредување е само изгубено време. Секогаш овие жени се високо амбициозни, сакаат да го достигнат врвот, ако можеме да кажеме на некаков начин, поради што многу често страдаат од така наречената високофункционална анксиозност. Затоа што реално, Маријана, како беше на времето, пред 50 години, главно мажот е тој што работи, жената е домаќинка која што се грижи за домаќинството. Но на денешно време, жената се повеќе и повеќе станува еманципирана и се повеќе, добива на желба на тоа да напредне, да се докаже, да прогресира на секој сегмент во незиниот живот. Но многу често знае да си нафрли премногу обврски, кои што реално не може една да ги постигне и никој човек реално не може да ги постигне, кој што ја става во еден постојан круг на она трчање да
да биде се перфектно. И меѓу другото станува збор и за жени кои што се високи перфекционистки, сакаат се да биде перфектно. Поради што, значи, ги обмислува работите 300 пати, ако можам да кажам. Постојано, значи, незиниот мозок работи како е преоптеретен од мисли, како да се случи ова, како да се случи ова, имат план А, имат план Б, имат план С, имат план Д, што во овој случај, што во оној случај, вакво сценарио, онакво сценарио. Поради што, значи, таа жена чувствува постојан немир, дури и кога не е на незиното работно место. Кои се најчестите физички симптоми, да речеме, што ќе ги пројави, што многу често се игнорирани од страна на самите жени, а укажуваат на тоа дека се соочуваме со високофункционална анксиозност? Ќе започне да забележува дека не може да функционира како претходно. Значи, доколку претходно е имала капацитет, да речеме, да функционира, можеби и по 15 часа, затоа што зборуваме, сепак ќе обрнам внимание за жени кои што работат по ненормално многу часови. Значи, доколку работат 12, 15 часа, 18 часа, значи, телото си има свој капацитет. И од типот, особено доколку е придружено и со хронично недоспивање, дефинитивно телото тука ќе си ги покаже своите знаци. Значи, таа жена веќе не може да функционира со тој капацитет, не може да мисли толку фокусирано, не може да има, значи, нема да го има тој фокус, нема да има таа концентрација, ќе паѓа незиниот перформанс на некаков начин. И ова се, би рекла, првите физички знаци на кои што треба да обрне внимание. Секако останатите знаци се присутни, можеби е свесна или е несвесна, но кога веќе забележува дека не може да функционира како порано, дефинитивно е знак дека веќе СОС алармот е уклучен. Дека алармот е уклучен и дека е мината она секогаш јас што ја велам црвена линија, која што никогаш не би требало да ја менувате. Кога телото е под стрес, што напаѓа прво? Тој стрес што напаѓа прво? Дали тоа се хормоните? Дали е циклусот, да речеме? Дали се мислите? Психата? Што се случува во таквите моменти? И покрај тоа што не можам да ставам точен редослед како одат работите, но дефинитивно мислите се голем фактор. Значи, кажавме, ова жена размислува секој можно сценарио. Кога ќе легне навечер, не може да заспие, затоа што во незиниот мозок се вртат 300 мисли. Таа го преобмислува целиот ден и го мисли што се утре треба да заврши. Кое што самото по себе или се буди во 3 сабаеле и не може да заспие затоа што знае дека наредниот ден ја чекаат милион обврски, реално. Поради што станува и може да започне да работи со цел да првично си мисли дека на тој начин ќе успее да ги постигне сите работи доколку започне да работи во 3 часа од ноќе, но она што се случува, поверуваме дека со 2 часа спиење, значи телото работи со 20% капацитет и дефинитивно не е нешто и не е начин на кој би функционирала оваа жена. Како може, на кој начин може да се менаџира оваа состојба? И дали постои воопшто начин да ја менаџираме состојбата? Ако постои, кој би бил правилниот? Постои. Значи, би рекла дека дефинитивно, доколку страдате од високофункционална анксиозност, многу сакате да се фокусирате на неколку работи, би кажала. Нека да почнам да ги набројувам една по една, ако сакаш. Апсолутно. За да ви кажам кои се стратегиите кои што би помогнале до известна степен да ја менаџирате самата високофункционална анксиозност. Значи, прва работа. Сите знаеме дека вообичаено, значи кога сме под хроничен стрес, овие жени се постојано под хроничен стрес, постојано сме во fight or flight mode, постојано сме напнати, постојано сме напрегнати. Прво, значи, наједноставно нешто што можеме да го направиме се техники на дишење. Каде што вдишуваме, да кажеме, пократко, а издишуваме барем дупло
подолго. Значи, на овој начин, ова вие можете да го правите и наутро, и пред легнување, дефинитивно ќе направи да влезете во оној рест и дигест, што го велиме мод, каде што нема да бидете постојано како темпирана бомба, туку ќе бидете во режим на одмарање. Значи, техниките на дишање се дефинитивно нешто што многу го препорачувам и нешто без кое што не можам да заспием реално. Другото нешто кое што можете да го направите е затоа што вашиот мозок работи постојано. Колку многу обврски треба да завршите е уште претходната вечер да се подготвите и да седнете на лист хартија да приготвите што имате за утрешниот ден. На овој начин, кога знаете точно што ве чека утре, или to-do листа која што ја велиме, но гледајте таа to-do листа да не биде преголема, туку да содржи некои 3-4 основни работи кои што се приоритетни. На кои што ќе дадеме приоритет. Значи, ја направиме оваа листа и знаеме кои ни се утрешните обврски, значи доаѓа до, да кажеме на некаков начин, до отпуштање лесно на самиот мозок. Затоа што веќе имаме план на некаков начин. Другото нешто што можеме да го направиме е, значи, кога наредниот ден ќе се разбудиме и да се фокусираме првично на најтешката задача што ја имаме во текот на денот. Затоа што, доколку вообичаено што имаме, што правиме? Значи ги правиме по лесните работи, секојаш најтешката оставаме за крај. Не. Се додека, значи лесните работи се лесни работи, ги правиме, но во позадина секојаш што е онаа тешка работа што треба да ја завршиме и никако не ја завршуваме и дополнително ни ствара дополнителен стрес. На секундата на кој што првично ќе ја решиме најтешката работа, верувајте ми ќе почувствувате огромно олеснување, поради што останатите кои што се полесни задачи ќе течат многу полесно. Ова е уште една стратегија која што можеме да ја примениме. Друго нешто кое што можеме да го примениме исто така е дефинитивно, би рекла, доколку не можете да го исклучите вашиот мозок, се од тип на водички медитации, каде што би пробале да ги насочите мислите кон оној што ја прави самата водечка медитација и исто така нешто што доста помага. Друго нешто што би можеле да направите во однос на ова нешто е да не земате се при срце, да не бидете, да излезете од оној перфекционизам. Значи, ова е неопходно доколку сакате да напредувате, доколку сакате, значи, пак ќе речам, зборуваме за жени кои се високо амбициозни, значи, кога ќе ги погледнеш од страна, тоа се многу силни жени. Но всушност, внатре се распаѓаат во себе и вообичаено, доколку немаат, би рекла, партнер, кој што ги подкрепува во сите нивни замислени идеи, во сите нивни мисии, многу често знаат да се чувствуваат сосема сами и сосема самени. Значи, тие жени се многу самени, колку и надворешно да изгледаат перфектно, би рекла. И колку да бидат, би рекла, жена што би сакала, кога ќе ја видиш некоја жена, што би каде што ќе си кажеш, леле, колку сакам да сум како оваа жена, погледнија, како камене. Значи, не е секогаш така. Значи, под површината знаат да се кријат доста работи. Што прво треба да направиме денес, ако сватиме во истиот момент дека таа жена сме токму ние? 3 работи. Само 3? Кажав, кои се работите, кои што можеме колку толку да направиме менаџирање на самото нешто. Но, дополнително оно што сакаме е, поради тоа што сме постојано во оној fight or flight мод, значи исто така можеме да ги подкрепиме надбубрежните жлези и да земаме некаков вид на адаптоген. Треба и исхраната да не е исчистена, значи за да имаме добар перформанс. Секој знае, секоја жена која што е најасно дека има високо функционална анксиозност, знае дека треба да се храни значително добро, за да го постигне тој перформанс.
Значи не може да јаде се и свашта и да има перформанс максимален. Дополнително, со цел поради тоа што е хронично стресирана, може да земе од тип на адаптогени, независно дали станува збор за ашваганда, за би рекла за родиола, за медицински печорки, за астрагалус и некои други видови на адаптогени, дефинитивно е нешто што би препорачала да користи. При стрес, значи, кога сега се насочувам малку и на суплементација, која што ќе ја поткрене оваа жена и ќе дозволи да работи, да го задржи темпото. Дефинитивно од тип на магнезиум е нешто што стресот знае да го нулира. Дефинитивно електролити, каде што сакаме да го хидрираме самото тело на ниво на самата клетка. Дефинитивно Б витамини, каде што одиме со активни Б витамини. Независно дали ќе биде комплекс на Б активни витамини, во најмала степен B9 или метилфолат или метилкобаламин, дефинитивно доста знаат да помогнат за зголемување на самата енергија. Но, едно големо но ставам. Доколку таа жена нема добар сон, ниту една исхрана, ниту еден суплемент, нема да ја исправи на нозе таа жена. И таа жена со тек на време, затоа што ќе ја преминува онаа црвена линија за која што зборувам, постојано ќе ја преминува, ќе оди се повеќе, и повеќе, и повеќе, и ќе ја преминува. Ќе дојде до степен каде што ќе влезе во еден бърнаут, каде што ќе биде прегорена и каде што буквално ќе стане нефункционална. Следното прашање ми е, имам се во животот, да речеме, меѓутоа пак чувствувам тежина во градите. Каде доаѓа таа тежина? Што значи имам се во животот? Буквално сум постигнала се, значи и да средам кариера и да створам фамилија. Значи, имам се, едноставно. Би рекла дека тоа напредување или тоа постигнување кај овие жени никогаш не завршува. Нема крај. Сум постигнала се, не постои како фраза кај овие жени. Никога, значи колку и да постигнуваат, колку и да достигнуваат, колку и би рекла признанија да добиваат и колку и за нив не е доволно. Значи вообичаено за нив не е доволно и ќе одат се повеќе и повеќе. Значи кај овие жени многу ретко постои нешто од типот крај, готово, до овде доволно ми. Не, значи самото нешто, значи самата работа, самиот процес е нешто што ги тера овие жени да продолжат. Значи да продолжат, да напредуваат, не можам едноставно да го објаснам. Значи не можам да го објаснам како се чувствува една жена со едноставни зборови. Сакате да кажете дека влегува во зачаран круг кој што си се врти постојано и тука нема крај. Зависно. Значи, ќе класифицираме ова амбициозноста како позитивна работа или како негативна работа во овој случај кога се сочуваме со високо функционална анксиозност? Може да биде и позитивна, може да биде и негативна. Од кој аспект? Од аспект дека доколку таа жена е фокусирана на постигнување на одредени цели, но едновремено максимално се грижи и за нејзиното здравје. Значи максимално има оптимизирана исхрана, оптимизиран сон, има редукција на стресот и не се нервира и не ги премислува сите најлоши сценарии, затоа што вообичаено високофункционалната анксиозност оди со мислење на сите најлоши сценарии што можат да се случат. Не на добрите сценарија, на сите лоши сценарии кои што во 98% од случаевите не се случуваат. Кога ќе го направи рефрейминг или кога ќе го смени начинот на мислење, каде што ќе има попозитивно мислење за самата иднина, каде што ќе има прекрасен сон, каде што ќе има подражувачки партнер, кога ќе има оптимизирана исхрана, тогаш оваа амбициозност е добра амбициозност, би рекла. Јасно. Што се случува кога, например, таа жена ќе заврши, ќе дојде крајот на денот, ајде ќе кажам, ќе треба да седни да одмори во наводници. Во мозок никогаш не одмара. Да, тоа сакам да го прашам следно, значи што случува кога ќе седне, кога
коенче ќе треба да се опушти, а мислите одат 200 на саат. Реално, никогаш не се одмара. Значи, колку и да седи, да речеме, реално не се одмара и реално го мисли незиниот што да направи наредно, буквално, значи, пак ќе речам, постојано, мислите и вртат, значи, постојано, што да направи, што треба да се сврши, што дополнително да се направи. На кој начин може уште повеќе да се постигне? На кој начин може да се прогресира со максимално брзо темпо? Значи, не е мирна, значи постојано постои некаков стрес кој што ја држи напната. Таа жена никогаш нема да ја видиш во домашни услови во релаксирана состојба. Нема шанси. Никогаш нема да ја видиш, значи гарантирам. Секогаш ќе биде, значи, што вели, ајде мојот сопруг што вели, секогаш ќе си најдеш проблем за кој да се нервираш. Добро. Ама тоа не треба да биде така. Се надевам дека сте свесни за тоа. Кажете ми, како, например, може една таква жена да ги спомнавте негативните сценарија, ги спомнавте лошите сценарија. Ако одиме по некое си сваќање, еве лично мој ќе кажам, дека она што го мислиме си го привлекуваме подсвесно. Што се случува во такви некои моменти? Како да се спречи таа жена да не мисли на лошите сценарија? Која е стратегијата? Ќе биде ли задоволна ако мисли само на добрите? Дефинитивно ќе биде во подобра состојба. Значи, само на позитивните ќе биде во подобра состојба, можеби перформансот дефинитивно ќе биде подобар. И една од стратегиите која што не ја споменав, а сега се сетив додека зборувавме, е да кажеме работи. И работи таа жена по 15 часа можеби дневно. Значи, менување, правење на паузи измеѓу самата работа со тотално менување на видот на самата работа. Прост пример го кажувам за да биде разбирливо. Доколку работи на компјутер. Значи, да земе и работи, да кажеме некаде околу 3-4 часа фокусирано, да земе пола час, каде што ќе направи сосема обратно нешто, од типот на прошетка, од типот на брзо движење, од типот на некаква физичка активност, која што веднаш ќе ги смени сигналите во мозокот и ќе направи да не биде толку оптеретена и да дојде до редукција на самиот стрес, затоа што доколку ти работиш 3-4 часа и потоа продолжиш, значи со едно исто темпо би рекла 15 часа, значи ти акумулираш стрес. И на крајот од денот си темпирана бомба. Но е многу различно кога ќе имате, да кажеме, правите работа, пак пола час, сосема различна, каква и да е активност би рекла, не мора да биде физичка активност, но може да биде физичка активност. Потоа пак работите фокусирано 3-4 часа, потоа имате пола час со некаков, не знам, значи мини серијал. Потоа имате пола час, значи со нешто што ќе направи да ве ги отрегне мислите од работа и на тој начин што ќе направите. Затоа што вие не можете да бидете со капацитет 100% вашиот мозок да работи во рамките на 15 часа. Но кога ќе ги менувате на ваков начин, оно што го постигнувате, правите полнење на батериите на некаков начин и кога ќе се вратите повторно на работно место, имате многу повеќе капацитет отколку претходно. Што ако никој, например, не гледа дека овие жени се борат? Како може да објаснат? Реално. Може да се потрудат да објаснат. На кому треба да објаснуваат? Не знам. На околината. Зошто зборувате работно место. Зборувате Зошто треба зошто бараат потреба? Јас не сметам дека една жена треба да објаснува на околината какви се незините амбиции и зошто толку работи или значи секој си има право на избор како да си го живее животот. Апсолутно. Околината ми беше најблиските, значи семејството од тој аспект. Зборувате дека треба партнерот да биде поддржувач. Задолжително. Да ја поддржува. Ако ме прашуваш мене, Маријана. Не знам, најблиските едноставно. Како да објасни дека не е баш толку лесно?
кој што сите мислат дека е лесно. Таа може да објасни, колку ќе биде разберена е проблемот. Затоа што јас сум сигурна дека ваква жена и на партнерот и на евентуално незините деца, кои што најверојатно доколку таа жена има и деца, има и дополнителни обврски, не е исто да бидеш жена со високофункционална анксиозност која што е сама би рекла и нема семејство, и жена со високофункционална анксиозност и има семејство за кое што дополнително си бара некакви обврски. Ти можеш да се потрудиш да објасниш и на децата, можеш да се објасниш, да се потрудиш и да објасниш и на партнерот. Работата е колку ќе те разберат. И колку ќе излезат на твоја страна и колку ќе те поддржат во целото тоа нешто. Не зависи од тебе, значи ти можеш да објасниш. До утре сабајле да земеш да објаснуваш. Но ако од спротива немаш човек кој што те разбира, Бадијала е се. бадијала. Да. Дали сметате дека оваа проблематика се зборува всушност за неа често во нашето општество денес? Би рекла дека во Македонија не се зборува. Значи, оно што го гледаме веќе во Македонија е дека дефинитивно има многу жени кои што се наоѓаат на високи позиции, од кои што се бара голема, би рекла, големо функционирање, голем капацитет на функционирање. Тие се на позиции навидум. Имаат се, како што каже самата ти. Навидум имаат се. Изгледаат прекрасно и секоја жена отстрана кога ќе ги види ќе рече леле колку сакам да сум како неа. Но реално ти гарантирам дека таа жена кога ќе се врати дома е дефинитивно, значи во постојан, не може да излезе од оној fight or flight mode или постојано, значи и вртат мислите што треба да направи, што дополнително треба да направи и можеби се буди во 3 навечер или воопшто не може да заспи. Значи, овие жени функционираат на тој начин додека стасат до некој степен на тежок бурнаут. И ова е можеби местото каде што би се веќе местото каде што ќе се освестат малку. И ќе земат чекор назад. Што се случува со мажите? Дали постои ваква проблематика и кај мажите? Се разбира, значи дефинитивно не е само женска проблематика. Но, што е разликата помеѓу високофункционална анксиозност кај мажи и високофункционална анксиозност кај жени? Нека да го разговараме ова. Дополнително, значи, вообичаено, ајде, во нашето општество, би рекла, главно, значи, особено, доколку зборуваме, значи, нека да се изразам, доколку зборуваме за фамилиарни, значи, за жени кои што имаат фамилија, и мажи кои што имаат фамилија и страдаат со високофункционална анксиозност. Која е разликата? Главно, таа жена ќе има уште 20 други обврски кои што треба да ги заврши дома, покрај незината работа, кои што дополнително ќе ја направат оверхелминг или дополнително ќе ја стресираат, додека вообичаено, да, кај мажите исто се среќава, исто значи се страшно амбициозни, но оној дел во домаќинството е малку повеќе изолиран. Значи, би рекла дека на некаков начин тие ќе си најдат некаков издувен вентил можеби, кој што ќе го користат за да може да се на некаков начин да можат да го тргнат целиот тој стрес и нема да ги има толку многу дополнителни обврски во самото домаќинство. Значи тоа е разликата помеѓу мажите и помеѓу жените и затоа жените многу почесто испаѓаат во тежок бурнаут за разлика од мажите кои што страдаат од сосема истата проблематика. А не дека и самите мажи дефинитивно постојат мажи кои што страдаат од истата проблематика. Што кажавте, на мажите им е полесно да го најдат тој издувен вентил, што се случува кај издувните вентили кај жената? Најчесто нема време за себе. Нема време за себе. Тоа е типичната приказка. Зошто? Затоа што тоа е жена, главно. Значи, жена која што е високо амбициозна, перфекционист, која што потребите на останатите секогаш ги става пред своите, поради што себе си се става на последно место и себе си не си обрнува никакво внимание. И таа останува последна, не се занемарува, туку просто не си
дозволува доволно време за себе, за да може едновремено да го менаџира на некаков начин, да ја менаџира целата состојба. Значи, останува на последно место, просто. И како... Не се греши за себе. Да. И тоа е лошо, реално е лошо, меѓутоа ете, сметам дека е таква состојба која што не секогаш спаѓа во наша контрола. Колку и да сакаме да ја контролираме и колку и да имаме, не знам, механизми, техники да го контролираме нештото, мислам дека многу пати влијаат и надворешните влијанија на целото нешто. Типот на ке се случува нешто, ке се случи, не знам, дома, со мажот, со децата, на работа, дополнително ке придонесе да се чувствуваме уште потешко, ајде ке кажам. Сега за бърнаутот кога зборувавте, ве прекинав? Не. За бърнаутот кога зборувавте дека треба да се случи тежок бърнаут за да земе чекор назад. А што ако не се случи тој бърнаут? Нема како Каде да не... е крајот? Нема, значи нема како да не се случи тој бърнаут. Кога тогаш, дали за 2 години или за 5 години, кај ваква жена ќе се случи бърнаут. Како што кажав, ќе се намали капацитетот и нејната функционалност ќе се намали. Другото нешто што може да го почувствува е 1 до 2 дена да не биде функционално, кој што лесно ќе се реши со 1 ден одмарање. И потоа пак ќе почне да функционира постара. Но доколку постои една црвена граница, или јас како што велам секогаш, значи постои чаша, и ја полни, таа чаша, значи, сметајте си дека ја полните чашата постојано, значи со стрес. И таа чаша прелива, но вие не преземате ништо за да ја испразните самата чаша. Тогаш ќе постигнете тежок бърнаут, кој што едно спиење дефинитивно нема да ви го оправи. Ќе ви треба многу стратегија, многу посветување време на себе, за да можете да застанете на нозе, би рекла. Дали постојат некои техники кои што можеме да ги примениме, ете, кога веќе телото ни навестува дека влегуваме во таква некоја фаза? Дали можеме да ја спречиме? Одмор. Значи, одмор е број 1. Одмор е број 1. Што и друго да кажувам, значи и од тип на дишење, и од тип на релаксација, и од тип менување на физичка активност или на различни активности. Значи, и добра исхрана, и суплементација. Ништо не може да го замени одморот. Затоа што пак ќе кажам, значи кога ќе спиеш 3 часа навечер, поради тоа што си високофункционална жена, значи поради со 3 часа еден организам реално ќе функционира за известен временски период. Но потоа ќе се сруши. Значи, како што кажавме, секој организам има капацитет. И кога ќе ја поминеш особено таа црвена, многу црвена линија, раќањето назад е доста потешко, би рекла. Која е, ете, за крај, една мисла што можете да ја кажете на луѓе кои што се соочуваат со оваа проблематика, која би била таа? Никогаш по цена на ништо не ја применувајте црвената линија. Никогаш поставете си една црвена линија, каде што ќе знаете каде ви е границата, а вообичаено, значи, доколку страдате од високофункционална анксиозност, знаете каде ви е границата. Поставете ја границата и се трудете никогаш да не ја преминете таа граница. Се додека не ја преминете таа граница, ќе бидете во ред и ќе продолжите да напредувате. Доктор Марија, благодарам за обавиот искрен разговор. Искрено уживав. За тоа што споделивте навистина многу корисни работи и избрувавте за нешто со кое што верувам дека секоја жена барем одреден момент во животот ќе се соочи со вакво нешто, барем да знае како да го спречи. Подобро е да се спречи отколку нели да се лекува. Да се лечи. Не, во секој случај овие жени како за последно, иако си ја кажав последната мисла, се извинувам, но овие жени голем дел од нив се веќе со хронични болести од тип на Хашимото е стандард. Кај жени со високофункционална анксиозност Хашимото е стандард диагноза.
или некаква адренална дисфункција, значи, а дефинитивно имаме здравствени проблематики, кои што се стандард, не минува туку така. Да. Зборуваме за 25 годишни, 35 годишни жени, 40 годишни жени, значи по дефолт. Значи затоа е потребно да бидеме барем до толку свесни во каква ситуација се наоѓаме и на кај што ќе води таа ситуација за да можеме да ја спречиме. И реално е преку потребно тоа секако. Многу доколку се научите да го менаџирате, дефинитивно е нешто што можете да успеете. Но исто, премногу важно, пак ќе речам, доколку спаѓате во овој спектар на личности, сакате до себе да имате човек кој што ве подкрепува максимално. Затоа што за мене знаеме многу успешни мажи. Така? Значи, на денешен свет главно, значи, мажите се многу, може, независно дали се бизнисмени, дали се, значи, знаеме многу успешни мажи. Но за мене нема ништо посилно од една жена која што има подржувачки партнер до неа. Тоа е жена што знае да струши планини. Значи, оние големите бизнисмени можат да и носат вода, реално. Значи, таа жена, верувајте ми, доволен е само доволно подржувачки партнер, може да направи се во животот. Апсолутно, се согласувам со тоа. Благодариме што бевте дел со нас во 6-та епизода на подкастот Под површината со доктор Марија. Верувајте дека овие теми не се лесни за зборување, меѓутоа се некому секојдневие. Ако сте вие тој некој, тогаш знајте дека за ова постои решение, дека треба само да бидете свесни за да можете да го пребродите нештото. Претплатете се на нашиот YouTube канал, следете не на социјалните мрежи на Instagram и Facebook и се гледаме во следната епизода.